Почитувана јавност, ВМРО-ДПМНЕ многу јасно и недвосмислено подава рака за национално обединување и иницира подготовка на стратегија за државата до 2050 година. Приоритетот интеграција на Македонија во Европската Унија е јасен, но на патот до негово исполнување треба да реализираме многу работи, да бидеме подобри, подобри пред се за нас. За тоа да се реализира ни треба јасна стратегија како да стигнеме до целта. Претседателот Христијан Мицкоски јасно кажува дека треба да се дефинираат приоритетите за развој на државата, и тоа во повеќе области, и да се одговори на повеќе предизвици, како демографски, економски, земјоделски, енергетски, транспортни и слично. Ги повикуваме СДС повторно да размислат и покрај нивното првично негодување за обединување околу една стратегија со помош на умовите од академската заедница. СДС мора да ја намине краткогледоста. СДС мора да прекине да мисли на интереси на поединци од партијата и на партиски интереси. 7 години ја запоставија Македонија, која не само што стагнираше, туку и назадуваше во одредени области. СДС мора да ги свати зборовите на претседателот Мицкоски, кој на 23 октомври во средата кажа, цитирам: „Ова е суштински период, верувајте. Ова е период од кој ќе се знае ќе не биде или не.“ Знам дека звучи драматично, некому може ќе му звучи и патетично, но дали знаете дека ако сакаме да успееме, немаме избор освен да соработуваме и тоа мора да почне веднаш и сега? Затворен цитат. Ако им треба време, нека размислат уште малку. Нека не брзаат, за момент кога ќе размислуваат на оваа тема за обединување, нека заборават на личните и партиските интереси. Повторувам, од СДС нека се обидат да ги остават зад себе личните и партиски желби. Нека го направат тоа за граѓаните, за државата, за подобро утре на сите. Претседателот Мицкоски конструктивно, во клучен момент подаде рака и ги покани сите заедно да постигнеме договор за Македонија. На потек е опозицијата, на потек е СДС. Нека не размислува дневнополитички, нека се преиспита. На потек е и академската заедница.